Со доделување на Рациновото и почесното Рациново признание, викендов завршија 52-те Рацинови средби. Велес му оддаде почит на поетот и револуционер во Спомен куќата, пред спомен одбележјето во центарот на градот, пошто процесијата „Илјада свеќи за Рацин“ продолжи на Новиот мост. Централниот дел од програмата се случуваше во Спомен костурницата, каде беа и доделени признанијата на овогодинешните добитници Димитрие Дурацовски и Олга Панкина. Ќе поминуваме низ времето и ќе се вратиме назад, за да ја видиме душата на градот, да го почувствуваме лесниот чекор на неговите сокаци и да ја претпоставиме вистината на времето што е денес историја на која сме многу сите ние горди. Велес, огништето на поетот, по 52-ри пат ги прибра кај себе љубениците во слободната мисла, во уметноста и јазикот, за да им покаже дека сѐ уште со ист пламен и со иста топлина се чувствуваат и се доживуваат стиховите создадени од Рацин. Романот „Бледи сенки“ на Дурацовски, според жири комисијата, претставува сплет на повеќе жанрови, прикажувајќи ја актуелната општествена ситуација. Годинава организаторот ја продолжи традицијата на засадување дрва во Рациновата шума во близина на Спомен костурницата. Во ликовниот салон беше отворена изложбата „Потрагите на водата“ на Националната галерија на Македонија. Ден по доделувањето на признанијата беше реализирана и посета на Лопушник, местото на Рациновата погибија.